Околу 13 милиони денари чинат штетите од поплавите кои во јануари и февруари годинава го зафатија Кумановскиот регион. Надојдените води предизвикаа излевање на речните корита на Крива Река, Пчиња, Кумановка, Којнарка и Липковка. За физичките лица е околу 5 милиони и 700, а за инфраструктурните објекти е 7 милиони и 200. И тоа се штетите настанати во подрачјата каде што е Љачицен, Клечовце, Довезенце, Пчиња, во Добрашани и Шупли Камен и по течението на реката Липковка во Бедиње и Режановце, каде што има неколку нарушени мостови и локалните патишта имаат претрпено одредени штети. Инаку, Советот на општина Куманово го усвои извештајот за настанатите штети и сега истиот треба да се испрати до Владата на Република Македонија, односно до Републичката комисија за проценка на штети. Советниците од СДСМ сметаат дека и покрај тоа што тие континуирано ги усвојуваат ваквите извештаи, сѐ уште не се носат одлуки за обештетување на жителите на Куманово. Години наназад и години наназад граѓаните имаат проблеми со излевање на реките од речните корита на територија на општина Куманово, но и последниот пример кој што покажува дека владата донесе одлука да прибраните средства од донации ги распореди на останатите општини во Република Македонија, кои што беа загрозени со поплавите, а на општина Куманово повторно не додели никакви средства, покажува дека не е заинтересирана и Кумановчани ги смета како граѓани од втор ред. Тие упатија апел надлежните да ги обештетат сите граѓани кои што се задесени од овие елементарни непогоди.